Почитувани, додека централната локална власт се обидува на секаков начин да излезе во пресред на потребите на граѓаните, исклучиво со собствени средства, Куманово целосно е заборавено од власта на Никола Груевски. Дополнителен доказ за тоа се низата нереализирани проекти кои што ВМРО ДПМН ги вети на граѓаните на Куманово, како на пример: реконструкција на автопатската делница Куманово-Миладиновци, експресен пат Куманово Деве Баир, реконструкција на далновод Скопје Куманово, спортска сала во основно училиште во Куманово, санација и реконструкција на пречистителна станица, 68 станови за социјално загрозени лица и уште многу други неисполнети ветувања. Ниту едно од овие ветувања не е реализирано. Маргинализирањето на првата по големина општина во Македонија е на штета на сите граѓани на Куманово. Доколку навистина сакаше да му помогне на Куманово, ВМРО-ДПМН немаше да води инае, немаше да ја бойкотира општината и ќе ги реализираше овие проекти во интерес на граѓаните. Очигледно е она што граѓаните многу добро го знаат. За власта на Никола Груевски, развојот и днината на град Куманово воопшто не е важно. По изборите во април 2016-та, работите ќе се сменат и нема да има заборавени и бойкотирани општини. Новата власт, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, ќе ги брани интересите на сите граѓани во Република Македонија. Благодарам.